Пожар избувна денеска околу пладне во атарот на делчевското село Разловци, во близина на истата локација каде пред околу две недели делчевските пожарникари гасеа друг пожар. Да, во 12:25 минути примена дојава за пожар на отворен простор во атарот на село Разловци. Од наша страна интервенирано со едно возило теренско и со четворица пожарникари. Пристигнавме на лице место, гореше сува трева и нискостеблеста шума. Пожарот за кратко време беше локализиран, а потоа и целосно угаснат. Имавме помош и од местното население и тие учествуваа во гасењето на пожарот и пожарот за кратко време беше целосно угаснат. Колку е површината отприлика? Површината е мала, околу 0,3 хектари. Тодоровски апелира до граѓаните да ги почитуваат превентивните мерки. До сите граѓани на општина Делчево да внимаваат на овие високи температури, како излегуваат во природа и во шумата, да не палат оган на отворено место и да внимаваат со фрлање на догорчињата, бидејќи опасноста од пожари е многу голема. Во пожарот кој пред две недели ја зафати местноста Енгелски колиби, помеѓу селата Треботивишче и Разловци, изгореа околу 50 хектари дабова и борова шума.